Оффест 2021. Музика на светот. Од 9. до 13. ноември. Јубилејно 20. издание. Од Португалија и Шпанија, волшебниот дует Лина и Раул Рефри со својата возбудлива, модерна верзија на традиционалното фадо. Од Словенија, триото Широм и нивниот имагинарен фолк. Од Бразил, новата голема гитарска звезда Кико Динучи. Од Македонија, премиерно, Пијан Славеј, фронтменот на популярните Фолтин. И ти ли ги заборави промените во очи? И од Камерун, фасцинантниот гитарист, поет и пејач, Блик Баси. Оффест, музика на светот.